Ова е окупирана држава. До кога ќе ги понижувате чувствата на македонскиот народ? Знамето со сонцето од Кутлеш е македонско и треба да се вее на секоја куќа. Одстранувањето на 40-метарското знаме, поставено на дел од бедемот на Самуиловата тврдина кај Долнапорта, за големиот христијански празник предизвика силни реакции. Македонците од сите краишта преку социјалните мрежи организираат иницијатива на секоја куќа да се постави знаме со сонцето од Кутлеш. За поставувањето на знамето, адвокатот Тони Менкиновски, кој ги застапува македонците во Бугарија пред судот за човекови права во Страсбур, од полицијата доби прекршочна пријава за нарушување на јавниот ред и мир. Ова дополнително ги зовре страстите на социјалните мрежи. Кој ред и мир и со што ги нарушил? Што е со тие што веат орли и во делники во празник на улици, на приватни имоти и во државни институции? Албанското знаме е утврдено со закон? Кој обележ ја утврдени со закон ги содржи? Им смета нашето вистинско знаме, а не реагираат кога бугарските политичари не провоцираат и навредуваат, плукајќи против се македонштината. А тие што вршеа атак со знамињата на цар Борис и фашистичкото знаме сред Скопје, кога ја навредуваа Македонија и македонскиот народ? Која правда е да се вее знаме од друга држава и тоа толку слободно, како што тоа се случи во 2019 година, кога исто така, на голем христијански празник на Самуиловата тврдина, се разјури 15-метарско албанско знаме, реагираат македонците. За подсетување, инцидентот се случи на 29 април 2019 година, на втор ден Великден. Нахали бевте така? Нахали. На Самуилова тврдина? Не разумијам. А како ме разбираш сега што ти зборвам? Не разумијам. Не разумијам. Не. Не разумијам. Не разумеш од кај си ти шиптар, од Македонија или од Албанија? Не разумијам. Не разумеш. Охриѓани тогаш беа лути, зошто полицијата не само што никого не приведе, туку воопшто не реагираше. Македонскиот народ реагира и на бугарските знамиња, отворањето на клубови со фашистички имиња. Велат на власта не ми смета што бугарскиот европарламентарец Джамбаски и бугарскиот пратеник Костадинов сред Македонија не прогласуваат за бугари. Им смета знамето со сонцето од Кутлеш, кое Македонија го имаше по осамостојувањето од јули 1992 до 1995 година. Тоа знаме е најзначен символ на македонскиот народ и изгледаше прекрасно збогатувајќи го христијанскиот празник. Гордост македонска, тоа е символ на македонската национална кауза. Не стивнуваат реакциите на македонците по инцидентот со странување на 40-метарското знаме од бедемите на Самуиловата тврдина.